чекај, Ана, пред да започнеме. Сигурна си дека не сакаш да се пресоблечеш? Зашто? Не, ништо не ти фали, само да не се истекаш. Пошто знаеш, снимаме, ако се истекаш нема да имаме континуитет. Ти гледам баш си одбрал бојава за флекање. Па да, ја затоа ја одбрав ова боја, за да ми да ми се истори вино, да не се познава. Кажи ми, отвараш зема ли? Нормално. Дозволи јас те молам. Да не ти треба помош. Чекај. Живел ли? Топе вино. Но ми фали нешто. Ти фали музика. Дали ти мислиш дека јас не помислив и на тоа? Од кај сега извади виолина, молим те објасни ми. Седи мирна. Оп. Што да ме знаеш да свириш? Слушај и гледај. Вино. Пијалокот на боговите, на кралевите, пијалокот на вистината. Со пијалок славиме свадби, матури, пријателства, збогувања. Пијалок што може да те возвиши и да те спушти на земја. Пијалокот со кој што го славиме животот. Не знам дали сум ти кажал некојаш, ама кога се напиеш имаш тенденција да станеш поетична. Па шо? Сите поети пиеле вино. Ма така е, да. Сакаш да ти изрецитирам Ода на виното од Пабло Неруда? Не мора, ни стигна превозен. Не, дај ги ти изрецитирам од Пабло Неруда. Запомти ја поезија, така ми ја кажеш нареден пат. Ана ја познавам откако знам за себе. Таа е секогаш спремна за авантура. Дритан! Ана! Се изгубивме малце. Сосема случајно, дружбите ни се претворија во патувања и од другари станавме влогери. Моје станите. Со Дритон сме веќе испробана екипа. Јас за дволен, а тој со мапите во телефон. Истражуваме култури, искачуваме планини, посетуваме споменици, проаѓаме реки и езера, а дзиркаме и во занечиски дуќани. Со секој изминат километар, нова лекција, а понекогаш паѓа и по некој предизвик. Од дома правец кон сите соседни држави. Бараме нови перспективи на старите приказни. Природа, култура, музика, традиција, се е испреплетено како храната и вкусовите кои ги уживаме. На нашето патување има место за сите. Ова е Радиус. Прошири го кругот. Овој пат се возиме низ Тиквешкиот регион. А овие пејзажи кои моментално ги гледате, популарно се наречени вински патишта. А што се вински патишта? По некоја моја лабава интерпретација, винските патишта се под А. Сите патишта на кои што расте винова лоза. И под Б се разбира патишта на кои се пие вино. Како што можете да приметите, ова ќе биде малку поинаква епизода на Радиус. Дека си дотерана? Тотално ја промаши поентата. Следува уште една поинаква епизода, како што би рекле сценаристите на Радиус. Јас би рекол дека и нема некоја разлика, освен што Ана за прв пат нема да биде шоферот. Ајде, сега вака. Имам идеја за предизвик. Кој ќе наброи најмногу сорти на вино додека не стигнеме до локацијата, ќе победи, а лузерот ќе треба да гмечи грозје. Може. Може. Идеме. Поведете. Пино Нуар. Le Traminец. А додека ние безбедно патуваме низ регионот со најповолна географска положба за производство на вино, фан факт за Тиквешијата. Оваа котлина на низиниот пат околу сонцето брои 300 сончеви денови, што значи ако тргнете на оваа авантура, ќе ви требаат шофер и очила за сонце. Стигнавме. Траминец. Аха, не се лажи. Готово, не се прифаќа. Стигнавме. Жал ми е, драга Ана, но ќе мора да го мечиш грозје.
can do it, верувам у тебе. Ајде. И како се гмечи? Се гази. Со нозе. Добар ден, јас сум Дритон. Александар, Сумана, драго ми е. Александар, драго ми и мене. Добро најдовме, ова е македонската Тоскана, нели? Да, денеска сте во срцето на Тиквешијата, срцето и душата на Тиквешијата, значи во село Ресава, реон или село што има богата лозарска и винарска традиција со векови наназад. Кажете ми, какво грозје е ова околу нас? Тоа е станушината, која исто така е символ и синоним на Тиквешијата и посебно на Ресава. Прв пат во живот слушам за вакво грозје. Тоа е единствената македонска автохтона сорта на грозје, која се одгледува исклучиво во Тиквешкиот регион и незините податоци за одгледувањето датираат уште од турско робство, посебно во овој регион, и секоја куќа во нашето село ја одгледувала. И од неа се прават многу квалитетно вино, и црвено и розе вино. А малце да ни раскажете за тоа како се прави виното, пошто мене ме интересира. Па за да го направиме виното, значи треба да во облечиме во работнички, лозарски работи и да ви го кажеме процесот на производство на самото вино. Едва и се дотеравме. Да, ја затоа одбрав вино боја. Значи, производството на виното започнува уште касна зима или рана пролет со самата резидба на виновата лоза. Потоа продолжува со добро наводнување, добро џубрење и секако добра заштита. И од тоа, значи, самото произлегува, значи, квалитетно грозје. Кога ќе достигне таа технолошка зрелост, грозјето се бере, се мулја, се обработува. И сега треба овде? Да, бе, слободно. Грозден дека ме мисли са. После пресувањето се ставаат во танковите и се спремаат за ферментација. И после завршената ферментација се ставаат во танкови и зреат. Значи, како што гледате, некој гмечи грозја, некој јаде. Таков е животот. После успешната завршена берба и одличното мулење од страна на Ана, и сега Ова е е ред производ на моето газење. на твоето газење. Ова немаше да постои да не беа мојове снажни нозе. Да ја пробаме ширата, ајде на здравје. Живели. Одлично. Браво, Ана. Високи шеќери, предуслов за добро и одлично вино. Името на овој традиционален кавадаречки доручек е пиши, а на скопски јазик буквално се преведува како мекици. Предпоставуваме дека мрсната пишија е и традиционален лек за мамурлак. А ние продолжуваме по патот на овој историски пијалок. Не знаеме точно колку е стара традицијата за производство на вино кај нас, но сигурни сме дека е многу долга. Значи во Тиквешијата има околу 220 локалитети, а многу од нив се поврзани со артефакти со виното. Например, Стоби, Градиште, градот Тиквеш, Белград. Да, и фан факт е дека во песната Билјана Платно велеше, белограѓаните се всушност од локалитетот во Тиквеш, а не се од оној Белград, српскиот. На Теца Белград. Мики Камчевски, историчар од фамилија со долга историја на историчари, баш како од кавадарци. Се надеваме дека токму Мики ќе знае да ни каже кога на вистина почнала тиквешката винска приказна. Мики, колку е долга традицијата за производство на вино во нашава земја? Па, според некои предпоставки датира некаде околу 4 до 4.500 години. Но она што со сигурност може да го потврдиме дека е стара најмалку 2 милениума. Тоа ни го покажуваат бројните остатоци и материјални докази од археолошките локалитети како Стоби, Еударист, градот Тиквеш. Пиењето на вино представувал култен символ кај античките македонци. Виното било омилен пијалок на Александар, како и тоа дека античките македонци го пиеле чисто, за разлика од старите грци кои што го мешале со вода. Според традициите, по воените победи кои што ги имал Александар, знаел да ги почасти своите војници, за кои што велел дека виното доаѓа зад планините од престолнината Преспа, а зад тие планини се наоѓа плодната Тиквешија. Има ли луѓе што се уште го слават виното? Денес речи да не постои куќе во Тиквешијата, каде што не се произведува вино и ракија, и пиењето е секојдневие.
Дека пиењето е секојдневие во Кавадарци, можеме и да заклучиме од урбаната легенда за јаворот. Секое утро, повозрастните кавадарчани се будат и го почнуваат денот со што друго, ако не со пиење. Сомнително е ако некој од друштвото не се појави на високошекерниот доручек. Па тогаш се повикува келнерот и се праќа да го провери јаворот. Па, драги гледачи, ова е јаворот. Култно место во Кавадарци. Ние се уште не сме почнале со пиење утрово, затоа што имаме доста материјал по историја кој треба да го совладаме. Отидовме во градскиот музеј на вино, храна и музика, каде што не пречека господинот Томе. Томе, може ли да ни кажете кој е Дионис? Дионис е богот на виното во античко време, кога и кај нас на овие простори се чествувал богот Дионис и можам да кажам дека во тоа време во античкиот период имало Дионисови игри се одржували тука на овие простори. Значи луѓето си барале причина да пијат и да се забавуваат. Тие игри Биле забави, не биле само... најнормално, значи забаве и секој имаме податоци дека и театар имало во тоа време и има театарски представи. Овие игри секогаш биле пропратени со тривијалности, блудови, општо пиење, се величало виното, се пееле песни за виното. Тој што има мерак за пиење, ќе најде изговор. Утешително, виното е универзален пијалок, а и пијалок на љубовта. Така што, љубов и вино може да славите било кој ден. А да се вратиме на историја за виното? Никогаш не ни заминавме. Значи, може да се каже некако дека денес тоа е Свети Трифун, нели, тоа славењето на виното. И се славели овде во Кавадарци Свети Трифун и како? Чествувањето за Свети Трифун секако е од овој период. Значи почнува 19 век, крајот на 19 век, првата половина на 20 век, вече има експанзија на преработка на вино и на ракија. Свети Трифун е заштитник на лозарите и винарите и се чествува и до ден денес. Каде што се пие вино, таму мора да има и добра музика. Од почеток Доказ за тоа е што Кавадарци е родниот град на две легенди на македонската музика – Никола Бадев и Васил Хаџиманов. Тука во музеот може да ги пронајдете збирките, плочите и инструментите на двајцата великани. А ако сте доволно фини, ќе ви дозволат и да отсвирите нешто. Часовите по историја завршија и мислам дека е ред да се почастиме со чаша вино. И тоа не било какво, туку вино од малата семејна винарија со која ја започнавме епизодата. Каде се наоѓаме сега? За каков тип на винарија станува збор? Добро дојдовте во нашата семејна винарија, значи семејна винарија Клинчаров, која постои веќе 4 години. Инаку јас сум четврта генерација од прадедо, дедо, татко, јас ја, значи, продолжив таа повеќе вековна традиција, како да ја наречам. Што значи дека ова е произведено вино во вашата винарија? Да, тоа е старошината. Ова е Тоа е символ. Ова е крајниот производ од она грозјето кое што го газевме. Ова е нашиот бренд Момата Ресавка, значи автентична и за македонската Тоскана. Што е разликата меѓу мала винарија и голема? Разликата е во самиот квалитет на самиот производ. Значи, малите винари имаат помали количини и каде што се помали количините, секако дека е и производот квалитетен. Почнавме со 10 винари и сега имаме околу 70 семејни винари, што сме посебно горди и се надевам дека во скоро време ќе бидеме и над 100 семејни винари. Наша цел и визија и како винарија и како здружение, значи да привлекуваме се повеќе и повеќе странски туристи, да ги промовираме и презентираме нашите производи, значи тоа и квалитетните вина, раки. Исто така препознатливи сме и по равенијата. Значи ова е традиционален производ, исклучува од маџун, од брашно и од шеќер, повелете. Тоа за станушината ја сакам. Да знам како реагираат туристите на ова вино. Па имаме многу позитивно искуство. Втора година поред организираме во соработка со општина Кавадарци денови на станушината 7 мај и се надевам дека една ден ќе ја изградиме во еден бренд кој ќе бидеме препознатливи и во државата, меѓутоа и надвор од границите. Јас смислив еден вински предизвик. Сите сме се нашли во ситуација каде што сме имале вино, а не сме имале отварач. Така да, следниот предизвик е: кој ќе успее да отвори вино без отварач? Си за? Спремен.
Маме. Тешко губиш ова, па 100-0. Спремен си? Да гледаш како се отвара шиша од едно девојче. Па да не се истори шана со вино. И што го отвори, по која цена? Ова изгледа бројот не е точен. Ајде листи за... Следно на to-do листата е дегустација на вина. Во множина. Ке дегустираме повеќе вина со специјален вински научник кој популарно се нарекува и енолог. А додека јас чекам во име на науката, а на некаде го поправав устанот. Ке не почекаш, ке потреба. Вау! How do I look? А не ти беше бел фустанот? Сама прави? Па се снајдов да го фарбав. Она што е НАСА во астрономијата, тоа е Винскиот музеј Кавадарци во енологијата. Некако љубители на виното, енофили, сме на мисија да ги истражиме теквешките вински ресурси, предводени од енологот Дейзи. Кај нас има една изрека, вика, нема лошо вино, има лоши дегустатори или пијачи. Добре, да. Старите велат има 5 правила за дегустација на виното. Прво и основно правило е, ја гледаме бојата. Бојата се гледа така на сонце. Златеста боја, прекрасна боја. Темјаниката има таа боја. После, мирис. Што чувствувате? Овоше. Добро. Вино. Стварно е вино. Ајде уште еднаш. Кажи нешто. Мене некако ми е Ти личи на вино. Кореспондира со мирисот. Браво. Ова е точниот одговор. На вистинско место. Ајде. Драги мои, сега пробавме оно што пробавме, вкус, мирис, боја и така натаму. Ајде сега оценка за виното. Ај прво ти може. Јас како голем експерт, Вака, оценките се од 1 до 5. На виното ќе дадам чиста 5. Мене многу ми се допадна. Леле, ти благодарам. Јас нема да дадам 5 кас. Ама 4,5. Мислам дека е скроз фер, солидно. така? Шала настрана во рете. Да, Се што е над 3 е, значи, оценето врв. На здрави. Ајде на здравје. Се за добро. Мојата 5 виш празна чаша. Океј. Какви други вина има? Имаме станушин. Боја, ета. Таа розова боја, гледаш на сонцето. Тоа е тоа. Мирис, Да. на здравје. Ова е, например, помалку благо од претходното вино, тоа сигурно. Тоа е автентичноста на сортата станушин. И како грозје, и како вино. Дали ова вино се меша со кисела вода? Никако. Значи, ниту едно вино не се меша со вода. Никогаш. А со Кока-кола? Верувайте. Тоа е навреда на сите производители на вино и на раки. Ова е наше вино и ова според вкусот, мирисот, бојата заслужува една 5. Ако има оценка над, би дала и повисока оценка. Фала ти. Повели колега. Тука јас сум со Ана се согласувам дека 5 заслужува. Тоа е вранец. Вранецот е јако вино, над 15%. И тоа вино нормално дека се пие со соодветна храна и нормално дека не се пие во големи количини. Со нека Со месо бифтек. печено споре. Да, бифтече може. Бифтече, Бифтече, месо, Крваво леле. бифтече. Може и со чебапи и со кромит. Ајде сега, може оценка за вранецот? Одма давам 5 со кромица. Јас давам 7, ама без кроми, така може да. Ај на здравје. Ви благодарам многу. Ај на здравје. Се најдобро. Добар сум, бро. Требаше да има нешто за јадење, нема. Добар сум, добар. Не, добар. Не оди рано Благодарам. дома ти. Лео, може да отворим? Добро време е во ноќта.
прекрасна е ова ног за нас. Одиме во една винарија на која што воопшто не е потребна никаква најава. Најголемата винарија на Балканот. Винаријата Тиквеш. Ова ног за нас. Како изгледале почетоците на производство на вино во Тиквеш? Почетоците на производство на вино во Тиквеш најпрво можеме да кажеме дека започнале од далечната 1885 година. Тоа се годините на крајот на 19-тиот век, кога во овој регион, односно во Тиквешкиот регион, голем број на углени семејства и бедни поединци почнуваат со комерцијален пристап на производство и продажба на вино. По завршувањето на Втората светска војна, односно 1946 година, државата Југославија пристапува кон припојување на сите семени винари кон еден ентитет, односно едно предпријатие кое што тогаш го крстува, му го дава името Тиквеш. Винарија Тиквеш е формирана во овој капацитет како што и денеска, односно идејата била да ги покрива потребите за тогашниот пазар на цела Југославија. Колку вино се произведува годишно? Минатата година успеавме да продадеме 15,3 милиони литри на вино и ракија, или речиси 20 милиони шишиња. А колкав дел од виното пијат нашите граѓани, а колку се извезува? Во последните години може да кажеме дека околу 35% на произведено вино го продаваме на просторот на Македонија, додека околу 65% од продажбата ја пласираме дали на регионални, дали на светските пазари на вино. Како се роди, например, Тъга за југ виното? Тъга за југ датира од 1973 година, кога за тогашниот фестивал на Крушки вечери на поезијата е побарано вино кое што ќе биде пласирано на тој фестивал, кој што ќе биде одличен или обележен на македонско традиционално вино. Треба да биде питко, да биде со богати ароми и преса да има рујна боја на вино. Во чест на Константин Миладинов и поемата Тъга за југ е дадено токму тоа име кое што Тъга за југ го носи и ден денеска. А кое ви е најевтино, а кое ви е најскапо вино во винаријава? Околу ценовниот пристап буквално имаме најдобар квалитет за секоја цена. Сакаме да ги задоволиме вкусовите на сите потрошувачи. Се разбира, ве поканувам да го видиме тоа, а тие лозе кои што ги имаме таму и да ги дегустираме тие вина од таа винарија. Може. Ние одлучивме со точаци да тргнеме до Барово, тоа се некои 20 на километри, да мани да видиме и лозјето. Тотално соодветно облечени. Спремни. Е? Те следам како дишаш, ритамот го фати. Танцуваме бавно, ти го водиш танцот. Вдишуваш и копнеш. Домен Барово се наоѓа на 700 метри надморска височина, а вулканската почва и спојот на медитеранската и континенталната клима се предуслови за добро вино. Но нас не заинтригира нешто друго. Бурињата за преспивање. Утре кога е чекаут? Утре е чекаут со петлите. Добро. Ајде, лека ноќ. Јас ќе си останам уште малку. Памет у глава, немај многу да претераш. Утре тргнуваме на пат. Добра ноќ. Лека ноќ. Танцуваме бавно, ти го водиш танцот. Ана? Ништо, Ана спие. Значи, виното со векови е инспирација за многу уметници низ целиот свет, а во еден регион во соседството има 200 песни за црвено вино, а има само една за бело вино. И таа оди вака. Ој бјало вино, зошто не си червено? Одиме кон Бугарија. Ана? Ајде бе! Мелник е најмалото градче во Бугарија.
познато по уникатната архитектура, но најмногу по долгата историја на производството на вино. Над градчето се протега една од најфасцинантните природни атракции, така наречени песочни пирамиди. Добро ќе ни дое Хајков. Ево ова изгледа почетокот на скалите. Како мислиш почетокот на скалите? Или за вино дојавме овде? Една капка немам пробано вино. Една капка немаш вино пробано. Епа, Дај да го испариме алкохолот од вчера, може? Детокс ќе ни дојде добри на двајцата. А ќе му се вратиме на виното, нема кај да бега. Вино е подобро да отстои, нели? што да остои, ја почна да ферментирам више. 30 минути подоцна го искачивме овој кинески ѕид во Мелник, каде што ме пречека неверојатна гледка. Мелничките пирамиди се геолошки феномен од глобално значење. А песочните пирамиди се протегаат на должина од 17 километри. Ова мини градче има 386 жители, а 96 куќи се заштитени како историско наследство. Градчето може би е мини, но затоа целото е како музеј. Мини градче, а мега музеј. Меѓу овие ептен стари, престари куќи е и најстарата куќа во Бугарија, Бојарската. Мелник припаѓа на еден од најстарите вински региони во државата. Музејот на виното во Мелник е дефинитивен must-see на мелничката винска рута. Интересно е што целиот музеј е под земја, а поседува и трезор со 400 шишиња вино стари 50-60 години. И од кога се произведува вино тука во Мелник? Над 1000 години е историјата, че во Мелник се произвежда вино. Произвежда се благодарение на климатичните условия, долината на река Струма, близостта до Средиземно море и највеќе пясъчната почва. Мелнишкото вино е известно с това, че е местно и се произвежда само тука в Мелник. Пробвано е в цял свят, но никъде не вирее. Характеристиката на нашето вино е в широка мелнишка лозя е широките листа на самия грозд. Затова се нарича широка мелнишка лозя. Иначе от семейство на Сира, на Шираз. Интересното при този сорт е, че това е любимото вино на Уинстън Чърчил, който обичал да пие широка мелнишка лозя. А доаѓаат ли многу туристи? Има интерес от цял свят. Хората идват тук заради историята и най-вече заради виното. И како се слави, например, виното овде кај вас? Дали имате некој фестивал или нешто слично за виното? Най-големите и най-хубавите фестивали в Мелник се провеждат по февруари месец, когато е празника Трифон Зарезан. Тогава в България е празника на виното. Тогава в Мелник се организират много фестивали. Абсолютно всичките изби, които са много на брой, над 16-17 изби, отварят вратите си за гостите. Гостите могат да влезнат, да видят как се произвежда по цялата поточна линия за производство на вино. Това са нашите 5 вида вино, които предлагаме в музеят на виното. Първото вино е Мелник 55. Ова е иднината на Мелник. Това е нашето розе. Това е второто вино от широка мелнишка лозя. Како на јагоди ми мириса малку. Да, на јагоди мириса. Това е моето собствено вино, червен копаш. Това е лицето на Мелник. И двајцата си добивме по еден поклон. Шишиња вино. Под услов да научиме како да ги запечатиме. Еве, сега ја гледаме. Ана затвара вино со восок. Hasta la vista, baby. За крај е печат. Cheers. За среќа на нашиот ферментиран водител, одиме во место со малку поладна клима поради својот подземен карактер. Одиме во најстарата винарска визба во Мелник, Кордополос. Кордополос е најголемата средовековна сочувана куќа. Овде со векови се преработувале и чувале 250.000 литри од прочуеното густо и темно мелничко вино.
Се смета дека тајната на мелничкото вино е во чувањето на виното, во темни и ладни мелнички визби, како оваа. Која е температурата на местово во моментот? 14 градуса цялата година. Това е најподходяща за съхранение на вино. Може ли да ни кажете малку историја за местово? Кој бил Кордополов? Значи, това е богат мелнички род, който се занимава с търговия и с производство на вино. С такава цел е строена и къщата, за да могат да се прокопаят избите тук. Дълги години са развивали технологията на правене и на съхранение на вино и са достигнали момент, в който са започнали да търгуват с много места извън териториите на България. А оваа куќа е специјално градена за чување на вино? Или... Специално градена за чување на вино. Най-голямата къща в такъв стил на целия Балкански полуостров, запазена. А ова е како пештера или човечка рака ова го има направено или измеѓу нешто? Човешка ръка го е правила, 12 години е копано. Всичко на ръка. А овие парички ве што се под зидовите? Има поверие, че ако оставиш пари някъде, се връщаш пак на същото място и затова хората остават. Има доста парички, много луѓе Има сега много. да се вратат. Това като го видите и в чешми, и в фонтани, това е идеята, да се върнеш пак на същото място, както и тук. Негде на интернет прочитав дека Винстон Черчил секоја година од тука нарачувал по 2 буриња. Виното е много леко, много пивко вино. И вино, което можете да го пиете цял ден, а вие знаете, че той си обича да си пива, така че от сутрин до вечерта. Може ли сега да го пробваме виното, што го пиел Черчил? Разбира се, това е най-важното нещо. Хайде на здраве. На здравие. Живи и здрави, добре дошли. Добре ве најдовме. Усещате ли аромата? Малко на тютюн, малко на вишна. Вишната ја усеќам? Много пивко, много приятно за пиене. Много приятно. Знаел Черчил шо прави. Пред самиот крај на епизодата, отидовме да се да се довозвишиме со уметност. Прашам нешто. А колку песни знаете? Ами многу сат. Особено нашия крај македонскиот крај, автентичен. Има многу автентични песни за вино, специјално за вино. Која песна најмногу ви ја порачуваат? Која? Тоа садила мома крај море лозе, червено вино с нощи пих. Такова интересно звучи. Може да слушнеме оваа песна? Стара песна. Cadrizi della Ara, cerveno vino sostipi, I camcare ossa, I moto cielo assiti, Cadrizi della Ara, ne vigela odori, I cerca la sultana, così devi sciolgori. Текот на времето има тенденција помалку да ја преобликува историјата. Исто така и алкохолот. Време е за пијана историја. Поздрав до колегите од Комеди Централ. И за крај дегустираме бугарски вина и раскажуваме историски приказни. Јас ќе ја раскажам приказката за Дедо Ное. Дедо Ное, оној со арката, и поминала поплавата што поминала и сега дошла тешката работа на Дедо Ное да ги изнесе животните од бродот и уште потешката да ги засади сите оние растенија кои што ги зачувал. Како прва му дошла лозата. Затоа што во тоа време Дедо Ное многу го интересирало експериментално градинарство и решил да ја наводнува со крв, а не со вода, затоа што открил дека во крвта има азот.
и ставил крв од кокошка, крв од лав и крв од свиња. И рекол вака: кога ќе порасне оваа лоза и ќе роди гроздје, од гроздјето ќе се направи вино. Тој што ќе се напие од виното малку, ќе биде весел како кокошка. Тој што ќе се напие од виното малку повеќе, ќе биде храбар како лав. А тој што ќе претера со пиење, ќе се претвори во свиња. Сега ти треба да ме снимаш мене. Буџу бубу. Си бил еднаш еден голем воин со името Александар. Александар уште како мал многу сакал да го прошета светот, да патува низ светот и цело време сонувал за тоа. Мислам, со тек на време почнале желбите да му се остваруваат. И почнал Александар да патува низ светот, да освојува, мислам, да убива луѓе нормално, ама тоа е дел од животот. Така, например, Александар одлучил да направи drinking game challenge некој и рекол, знаеш што, тие што се најмангупи за пиење, па да ги видам јас овде на маса, а не со мечови тука да се тепаме. Тие што се мангупи нека дојдат да пиеме. И добро, од 40 луѓе што требало да дојдат, само 5 души стигнале до афтерот. Виното било јако изгледа. Така со виното, мислам, идејата на Александар да ги обедини луѓето со виното, валјда му направил проблеми со здравието, пошто реално веќе во последните денови од животот Александар од виното му се слошило од виното. Сега не знам и дали и тогаш како денес им ставале нешто во пијачките, пази некој да не стави нешто во пијачката, не знам дали тогаш имале такви работи. И така Александар еден ден си турил вино и тоа вино што си го турил било последно. И така завршува приказната на Александар, а исто така завршува и мојата приказна за Александар. Живе. Мислам дека ова не е добрата емисија за сега. Ти мене ме снимаш како прав камерман, па види, па ни зум не си ми браш, не види свети браш. Сега може да се одјавиме. Мораме ли да се одјавиме? Епа сега. Виното е најубаво кога се пие во добро друштво. Вино. Затоа што ниту една добра, интересна приказна не започнала со човек кој пиел јогурт.